Учениците македонци од Тетовската гимназија Кирил Печиновиќ, нивните родители и професор, го одбија денешниот предлог на локалните власти. Привремено сите 12 паралелки да учат во двете згради од старото медицинско училиште покрај реката Пена. Тоа е неприфатливо бидејќи според нив зградите се во дотраена состојба и нема услови за одвивање на настава. Ставот на родителите и на професорите е дека не се прифаќа, бидејќи го слушаме значи гласот на родителите и на учениците. Значи стара медицина беше предложена од општината, значи двете згради во една смена да учат. Тие се моментално руинирани, нешто да се реновира во најбрз можен рок, се додека не се дури да пројдат процедурите за доградба, надградба, значи, но сите едногласно кажа дека не го прифаќаат. Значи, следен чекор, не знам, најверојатно меѓународните институции. Предходно и денеска трет ден поред, гимназијалците заедно со родителите и професорите се собраа на градскиот плоштад, каде им се придружија и ученици и професори од другите средни училишта во градот, како и повеќе граѓани. Од тука тие се упатија през градата на општината за уште еднаш да побараат исполнување на ветувањето од 1. Септември, дадено од градоначалничката Теута Арифи, за нивно враќање во централната зграда на гимназијата и конечно по еден месец да отпочнат со настава. Сакаме интеграција, сакаме да се вратиме во централната зграда каде што учат учениците од албанската паралелка. Тоа се нашите барања. Времето кога сите ученици се во училиштата и одржуваат нормална настава, ние гимназијалците од Тетово сме тука на градскиот плоштад и немаме услови за одржување на настава. Нашите барања се како и сите ученици што имаат право на училиште и ние имаме право и сакаме училиште. Ние заслужуваме училиште. Веќе еден месец сме на плоштадот на Тетово и сакаме максимално нешто да се да решат и да имаме училиште каде ќе можеме да учиме. Вчера од општината информираа дека добиле одговор од Министерството за образование и наука, со кој не се дозволува работа во гимназијата со скратени часови, а со тоа и реализација на идејата за трисменско работење и враќање на учениците македонци таму. По денешното одбивање на предлогот за настава во зградите од старото медицинско училиште, по нивното реновирање, учениците македонци од гимназијата заедно со своите родители и професори остануваат на ставот за бојкот и протести, додека не им се изнајде соодветно место за настава.